Добра вечер, почитувани гледачи. Време е за ново издание на Заспи ако можеш. Јас сум Драган Билосаљевиќ, колегата Горан Момировски е од мојата десна страна стандардно, а од мојата лева, од него централно е нашиот вечерашен гостин, колумнист, комуниколог, аналитичар Никола Тасев. Добра вечер. Добро вечер. Само ќе ве поправам. Колумнист и комуниколог. Да, намерно реков аналитичар. За аналитичар малку не сум спремен да се кажам дека сум тоа од причина што има премногу аналитичари во оваа држава кои ги гледаме денеска на една телевизија, па во 15 часот на друга телевизија, па во вести, па по портали. Јас сепак ќе се задржам на ова колумнист и комуниколог. Фер, морам да признаам дека аналитичари според мене има две врсти во Македонија. Едните се оние што навистина се во една област и тоа како ангажирани и знаат за што зборуваат, и други оние што ги нарекуваат аналитичари по службена должност, кои што се појавуваат, како што вели Тасев, по потреба секаде. Недно навистина интересно друштво е тоа, меѓутоа веројатно недостатокот на вистински експерти предизвикува наплив на квази аналитичари кои што па така. Драган, знаеш што е проблемот? Проблемот е што постојат малку независни луѓе, независни интелектуалци, малку независни медиуми каде што може да се даде анализата и да се слушне од таквите луѓе анализата. Затоа што не може да каже дека некој аналитичар независен, ако денеска кажува на телевизија или на некој портал или во било кој медиум, кажува некаква анализа, као независна анализа, а вечерта дреме во некој партиски штаб. Тие две работи се исклучуваат меѓу себе, се разбира. Па нормално. Инаку да почнеме со она што е деновиве, особено еве денес официјално важно. Од Сабајле наутро се будиме со дојави за бомби повторно. И во училиштето во кое што учат моите деца по втор пат веќе поред. Дојави за бомба, принудени се да одат на онлайн настава, што е еден, според мене, невиден терор за децата. Најпрви одат во училиште, па се враќаат, па потоа се вклучуваат. Вистински ефект од таа работа нема. Значи настава нема, има бомби и по најново нема леп. Ова е некој да ни речел дека во 2023 година може да се случи да нема леп. Се извинувам почитувани гледачи што се смеам, меѓутоа ова е горчлива насмевка, нема леп. Влегувате во продавница и ви велат пекарите не пратија, затоа што не им одговара замрзнатата цена од 33 денари. Едноставно, само дека Горан ќе морам да го прашам, вчера спомна Вегера и специјал тие што успеваат некако да произведат леп за помалку од 33 денари. Си проверил, Горан, дали беше да си купиш можеби таму? Па да, од Вегера ми е близко таму, си пазарам. 29 денари, пак ќе речем феноменот Вегера, 29 денари ти го продаваат лебот со месеци наназад. Ја мислам дека цела година и повеќе од како почна кризата, или кога почна да расте лебот во Вегера, лебот е 29 денари. И сега се прашувам, ако таму има 29 денари цена, а сигурно има профит, со све сигурно има профит. Без профит. 4-5 денари, логично ми било. Тоаш колкав е профитот кај овие што го продаваат тој леп или сличен или истиот 50, 60, 70, 80 денари имаше. 45, најмалку оди до 70. Да. Значи овде нешто мене не ми е јасно на вистина. Ако Вегера може за 29 денари да го набави брашно, квасец, струја да плати, вработен да плати, локал да плати и 29 денари пак да има ќар, тогаш нешто не знам, еве Тасев, вие сте и бизнисмен, да не забораваме и таа работа, сте менаџер, и знаете, работите. Ама не само тоа, многу работи во државата не се јасни, затоа што имаме изместени стандарди. Јас неколку пати пишував на таа тема. Значи, ова криза сега што е со левот, не се виновни пекарите, не се виновни луѓето од пекарската индустрија, туку е виновна владата која што кога ја даваше помошта немаше механизам да исконтролира. Зашто за струјата што беше субвенционирана? Така е. Зашто и како се троши тоа и каков ефект ќе има тоа понатаму кога еден момент ќе се каже да се направи контрола. И тоа се случуваше со години наназад и во времето на короната. Па свесни сме колку помош
се даваше на стопанството. И добро е тоа што се даваше помош. Не е доброто што немаше никаква контрола како, зашто и конечно за каква цел беше таа помош. Значи ефектите не ги видовме. Еви и сега. Значи ефектите повторно не ги видовме од помошта со субвенционирање на струја во пекарската индустрија. Идејата беше да се намали цената на левот. Не се намали цената на левот и на останатите производи. Како изреагира владата? Наместо превентивно, наместо да разговара и да види како тоа може да се реши, одлучи да ја замрзне цената на левот. Проблемот во овој случај е што пекарите велат дека со таа смрдната цена на леб немаат никаков чар, никаков ефект. Владата кажува дека е доволна помошта што е дадена. И треба ти е да седнат и да се договорат, да најдат начин. Дали има чар или нема од левот од 29 денари, не можам да кажам затоа што не сум во тој бизнис. Ја по логика одам, не знам јас точно, а по логика сигурно некој нема да продава со зијан леб. Веројатно прашањето на сите прашања Тасев е како во ситуација на слободен пазар, ние сме капиталистичка земја формално, може да се замрзне цена макар и на ваков основен производ кој што нели без кој што не може. Затоа што велат дека пазарот ја диктира цената. Не ги бранам пекарите во случај воопшто, меѓутоа не ми е јасно тоа. Историјата на бизнисот познава во различни кризни ситуации да има такви мерки кои што не се популарни. Но тоа е наверојатно и на една друга работа. Значи, имаме минимална плата загарантирана. Исто во реалното економско општество такво нешто не смее да има, затоа што минималната плата, просечната плата, највисоката плата, мора стопанството да го диктира тоа. Значи, државата... Природно се одредува, сакаш да кажеш. Точно. Државата мора да создаде услови за бизнисот да расте, за да расте минималната плата. Ја би бил навистина среќен доколку минималната плата е 1000 евра во Македонија. Но тоа треба да има, да се создадат услови. Сега, и со минималната плата, кои проблеми се направија? Значи, се израмнија платите на луѓе кои што земале малку над минималната, старата минимална плата и ова плата. Значи, ако порано била 16.000 или 14.000, некои земале таква плата, а некои земале 20.000, сега се израмнија автоматски, мора бизнисот да повлече и другите плати да ги покачува. И тоа е добро. Разлика во квалификации, во образование. Така, и тоа е добро платите да се покачуваат. Добро е за стопанството, но мора да има услови за сето тоа, а владата има обврска да ги создаде тие услови. И бизнисот сам да се ја одреди која е минимална, која е просечна, која е висока плата. Во капитализмот би требало владата да биде само менаџер на процесите, економските процеси, да помага со одредени политики и да некогаш и да дава некои радикални мерки, различни дефиниции. Но мене овде ми е проблем со владата да го леснува работењето на бизнисот. Меѓу другото и тоа. Затоа што бизнисот и државата се врзани садови. Ако на бизнисот му оди добро, има за даноци, и има за државата ја оди добро, јасно. И кога на бизнисот не му е добро, тогаш државата мора да подметне грб, да помогне малку на бизнисот, да се олесни работењето, затоа што ако умре бизнисот, и државата нема од каде да зема пари. Но кај нас многу тоа не го разбираат. Се извинувам Горан, затоа што луѓето кај нас можеби се уште од она социјалистичко минато очекуваат директна помош од државата за работникот, за граѓанинот, а не за бизнисот. Како да не разбираат луѓето дека тоа време е поминато, не може државата да му уплати на Никола Тасев или на Драган Василевич 20.000 денари и сега ќе му помага, не знам. Не, поминаа тие времиња. Охис беше последниот пример, ми се чини, каде што државата помагаше дека можеше. можеше. Но очекувањата, зборувам за очекувањата, се граѓаните не треба бизнисот да се помага, туку треба граѓаните. И за тоа е малку, нели, мириса на социјализам, вака од на прва рука звучи добро, меѓутоа капиталистичката логика е спротивна на тоа. Тоа само се обидам да кажам. Времето пред неколку години до лани со короната беше нешто ново, невидено во светот во поново време. И разбирливо е дека граѓаните очекува помош од државата. Државата ја даде таа помош, ја даде и помошта на бизнисот. Но пак ќе кажам она што го реков пред малку. Државата не постави механизам за да контролира како таа помош се троши, како точно се дава. Па имавме ситуации кога даваше за вработените на фирмите,
а собствениците на фирмите не ги исплаќа тие пари на вработените. Значи злоупотреба во превод. Значи, злоупотреба, ама овозможена од државата заради немање на механизми на контрола. И тоа е проблемот не само при помош од државата, туку тоа е проблем во многу од сферите во работење во Македонија. Проблем е со контролата. Дали е проблем со контролата или можеби со желбата да се има контрола? Тука има многу работи. Но Или желбата да се нема контрола. Тоа, па на тоа мислам, да се нема контрола за да може некој близок на тие што ги дава парите да манипулира. Но мене ми дека на елементарно функционално ниво би рекол, државата мораше да знае дека денеска во Македонија, во Скопје, сега не знам како е во другите градови, дека нема леп. Тоа е срам, за државата е срам, не е за... Или државата мислеше дека блефираат пекарите. Не Тоа е важно, се става, Драган, не е важно. Државата за некои работи мора да антиципира однапред што ќе се случи и да превенира. Не сме, ова е психолошки проблем. Тоа нема гладни да останат денеска, ќе дадат јувки, ќе дадат макарони, не знам. Ама психолошки е проблемот. На социјалните мрежи на големо се испраќаат рецепти како се меси леп. Леп немало во војна само кога има големи елементарни непогоди, поплави, пожари, земјотреси, леп во мирнодопски услови како сега што е Македонија не се случило никогаш да нема леп. Ама што е битно денеска и вчера? Владиното мнозинство е зголемено за еден пратеник. Па да. Требаше да биде за Делува повеќе. сериозно, ама Да, ама како очекувате државата да знае, односно владата ќе кажам да знае, кога гледаме дека месец дена тие се занимаваат со самите себе. Го зголемуваат парламентарното мнозинство. И за колку го зголемија за еден. Гледам по социјалните мрежи, премиерот Ковачевски галопира како ослободител, како крале Марко, да се фали дека целта е постигната, дека е зголемено парламентарното мнозинство. Со неверојатни лупензи со... Не, и тоа со неверојатни еден пратеник. Па колку му е тој еден пратеник? Безбеден. Па во Македонија веќе тоа е... Значи, може би малку несериозно ви се уфрали во зборот, не, но треба да сватиме со каква власт имаме работа, која што цело време се занимава со самите себе. Не е само проблемот со левот, имаме и многу кризи кои што се случија во минатото. Не ги превенираа. Кризата со електричната енергија. Тоа е исто како денеска што нема леп. Ние не се случи да немаме електрична енергија, ама за колку пари ја купуваме? тоа е посебно прашање. Со нафтата, па до пред неколку месеци која беше цената на нафтата? Зошто тоа не се превенираше? За гасот по €1.000.000 повеќе платевме, иако Мак Петрол даваше поевтина. И сега да не се чудиме што е ова што се случува со левот. За 4 дена или за 1 месец може да се случи нешто друго. Добро, сепак знаете како овие другиве работи се некако зависат и од меѓународните пазари, цената на пченица, на жито и така натаму. Овде се работи за елементарен, ја би рекол, психолошки феномен кај луѓето. Вие денеска станувате и немате леп, знаете како најголем дел од македонските граѓани главна намирница во текот на денот им е леп. Не е месото, не се, не знам, млечни производи. Лебот. И затоа велам дека ова е символика силна која што јас искрено не очекував и покрај неспособноста на владата за многу други сектори, не очекував дека ќе дозволи да нема лев во продавниците. Околу енергетиците само би кажал уште неколку збора, имаше сериозни најави дека ќе недостасуваат енергенци зимата. Не се случи тоа, меѓутоа тие најави беа на европско ниво. И сега читав некој американско истражување дека во основа благата клима, односно благата зима што ја имавме и тоа како ја спаси ситуацијата во Европа, па вклучително и во Македонија, американците велат другата зима очекувајте многу полоши околности доколку биде постудено отколку сега. Така што излегува дека природата одеше можеби на страна на некој од владите. Во Македонија дефинитивно 20 степени имавме па немаше снег ни еднаш како во Скопје. Не, во февруари имавме 20 степени измерени. Не се случило никогаш, ми се чини во историјата. Ние сме, не сум стручњак за енергетика, но не сме ни познавам бројки. Македонија е дел од тој европски светски енергетски систем, така што не може да се случи да немаме струја.
умешноста на властите е по која цена ќе ја набават. Дали ќе ја набават по нормална берзанска цена или ќе плаќаат 2 пати или 3 пати поскапо. Или ќе бидат епне способни ќе ја најдат и поевтино од нормалната берзинска. Меѓутоа тоа за нас е очигледно незамислива работа. Добро, да се префрлиме, предлагам на некои други теми. Тоа се појави, тоа го коментиравме и вчера малку со колегата Насер Селмани, се појави една понуда, условно кажано, идеја на алтернатива на партијата која што замина од блескавото проевропско владино мнозинство, веднаш како замине за заедница на албански општини по теркот на заедница на српски општини на Косово. Потоа таа приказна некако беше побрзо избоксувана надвор и од власта и од опозицијата, интересно и од албанските партии, иако дел од некој од нив како да се обидуваа малку да играат, меѓутоа се појави и на сцената. Веднаш кога во соседството има некаква криза, а ги има за волја на вистината, тоа се прелева кај нас и веднаш излегува некој со некаква блескава идеја, која што и однака урбисаната држава дополнително би ја треснала од земја. Анахроно е денеска да разговараме за овој, за нови барања на албанците во Македонија, затоа што Македонија во изминатите 20 години буквално ги како држава ги оствари сите барања од малцинските национални заедници во државата. Повеќе од било кој Да бидеме Значи, прецизни на албанците, на останатите ја не согласувам. Ако направиме една анализа со другите држави во Европа, во светот, ќе видиме дека Македонија предничи, значи не само што ги има остварено меѓународните стандарди, туку е 3 или 4 или 10 пати повеќе од тоа. Едноставно, јас сакам да разговараме за други барања, за други потреби. Како албанците во Македонија ќе се вклопат во македонското општество. Значи, за тоа треба да разговараме. Како ќе придонесуваат за оваа држава како рамноправен дел со почитување на своите обврски. Затоа што ние имаме ситуација кога албанците не ги почитуваат државните символи на државата. Кога ќе видиме на една манифестација, дали е училишна, дали е партиска, дали е на граѓански здруженија, на албанците да се појави македонско знаме, да се слушне македонската химна. Треба да заборавиме за ваквите барања, затоа што ние треба да разговараме за други барања, како например како да го направиме единството, затоа што и македонците и албанците како две најголеми заедници во Македонија треба да ги најдат тие прогресивни сили што ќе се договорат, затоа што ова држава е заедничка држава на повеќе националности и народи што живеат овде во Македонија. Нашата цел треба да биде заедничка. Борбата против криминалот, борбата против корупцијата, борбата против тендерашите и од двете страни, крадачите на струја, неплаќачите на данок, шверцерите. Такви барања сакам да слушам и такви барања сакам да разговараме заедно сите. Затоа што Македонија не смее да биде заложник на она што спомнавте на соседните држави. Македонската внатрешна политика не треба да е условена од надворешните барања на соседите. Па имавме ситуација порано, кога на Грција нешто и требаше, тап проблемот со името. Сега Бугарија го актуализира проблемот. Гоце Делчев, Благоевград, Цар Борис, кога и треба тоа. Имаме ситуации слични со Косово, со Албанија, со Србија. Значи, ние не покажуваме како ткиво македонско, не зборам за македонскиот народ, туку зборам како државјанство македонство. Граѓаните, апсолутно. Така, не покажуваме едно ткиво и затоа сме подлежни на вакви притисоци и влијанија од што ќе има потреба Албанија или Грција или Бугарија и си наоѓаат партнер во Македонија за да бидеме разединети. Ние треба да разговараме, да имаме барања за единство. Но како да се направи тоа? Прашањето веројатно е тоа се прашање над сите прашања и како да се направи тоа во ситуација кога имаме чувство дека секое стадо оди во своето трло по секоја цена и го употребивте терминот и многу важно, го употребивте терминот прогресивните сили. И јас сум
и сакам да верувам дека и ние сме дел од прогресивните сили, меѓутоа кај нас зборот прогресивен го користи една екипа, една групација да речам, си го присвои. Го злоупотреби и си го присвои. Прогресивни се само тие кои што се представници на одреден спектар од невладени организации и одредена политичка номенклатура кој што сега е на власт. Тие се прогресивни, тие се за Европа, тие се за европски фронтови, фондовски. Тие се прогресивни, сите други се небањати, заостанати и не знам какви. Види, ние имаме ситуација пред 40 на години, кога ни дале пример нашите татковци и дедовци како се функционирало во оваа држава. Кога не се гледало кој е албанец, кој е македонец, кој е ром, кој е србин, сите функционирале. Тогаш луѓето се гледале според квалитетот, според добрината, кој е човек, патриотизмот, кој ја сака државата, кој ги сака луѓето. Јас сакам за тоа да разговараме, за таква држава е сега. Ние, нашиве генерации од осамостувањето наваму, сме на некој начин изгубени генерации, затруени генерации, заради тоа што политичките партии го користеа народот за национализам, за етничка поделба, за замразување помеѓу себе. Она што треба ние да работиме е на нашите деца, на нашата иднина, да им покажеме дека може да живеат заедно, да има соживот, затоа што повторно се прави грешка. Еве, например, во многу училишта кај што има и албански и македонски ученици, едните одат наутро, другите одат навечер. Некаден каде што одат заедно, па едните играат на едното игралиште, другиот играат на другото игралиште. Ништо не сме направиле со тепачките по автобусите националните, што се случува. Но токму тоа физичко насилство е едно од оправдањето зашто се поделени децата, сега да бидеме конкретни. Добро, ама треба да работиме на тоа. Ја реков дека ние сме изгубени генерации. Ама треба да работиме затоа што и поделени општества. Така е. Треба да работиме како да се направи единство. Например, ја исто сакам да видам албанците да се изјаснат према Бугарија и да кажат добро луѓе, чекајте, стои, не може ова да го барате. Не видов такво нешто. Кога беше францускиот предлог, се сеќавате дека првен премиерот Ковачевски, председателот, го одбија. Потоа имаш една средба со албанскиот премиер, со албанските партии во Македонија. За 2 недели наеднаш стана тој предлог прифатлив и за владата, и за премиерот, беше и за председателот. И сите знаеме дека беше истија, да. А всушност причината што беше? Да се отвори патот на Албанија кон Европската унија. За ова идеја, за албански општини во Македонија, јас сум од една страна па и среќен што сите партии, како што спомнавте, ја одбија таа идеја. Но ќе бидам уште посреќен ако има некаква гаранција дека таа тема ќе биде затворена, дека нема веќе да се отвори, а не да се случи после 2 или 3 месеца во предизборието повторно да се актуализира темата, ба се налепат и други субјекти на тоа. Затоа што и албанските партии во Македонија се промовираа дека се проевропски. Сите сакаме да отидеме во Европа. А што е Европа? Една голема територија, без граници, многу народи, отворен проток на идеи, на луѓе, на трговија, така. Сега замислете, ние сакаме да влеземе во Европската унија, како ќе влеземе? Поделени во една територија која што е отворена. Да. И на сето тоа во отворен Балкан. Малку се звучи лудо, да речам. Спомнавте преска, приоритетите би сакале да ги видите како битка против криминалот, корупцијата и така натаму и така натаму. Околу односите со албанците, македонците и албанците, имавме една ситуација пред се уште трае, нели, корупцијски скандали и афери на Артан Груби, и првиот напад кога извади ВМРО ДПМН некакви докази, информации, да речам, за криминал или за корупција во семејството на Артан Груби, одговорот не беше не јас не сум виновен, никој не украл, имаше и такви работи, но суштината беше ова е антиалбанство. Значи, ако вие го обвините некој функционер, конкретниот случај албанец Артан Груби, тој не вели дај да видиме сега истрага да почне во обвинителство. Да утврдиме дали е така. Сум невин, да. Да, него вели ова е антиалбанство. Ние со ваков принцип на однесување
никогаш нема да го постигнеме тоа што ви очекувате, некакво единство. Секогаш ќе видите дека некој е жртва заради тоа што е припадна на некоја етничка заедница и тука завршува приказата за модерна Македонија. Да, Артан Груби не е слика на сите албанци. Дефинитивно. Јас зборам. Дефинитивно. Ова што го зборев пред малку е дека прогресивните сили и на двете страни треба да размислуваат граѓански, а не етнички. Затоа што тоа е клучот како ние да функционираме и да соработуваме во иднина. Затоа што како Артан Груби има и во македонската страна такви. Дефинитивно, но Ама тоа не се никој слика на брани народот, дека така. нападот, кога имате напад за корупција во македонската страна, никој не вели, ова е антимакедонство. Ме разбирате што е разликата? Овде се прави зрак равенство помеѓу напади заради корупција и напади заради припадност на етничка заедница. И тоа е нешто кое што вие не можете како ќе се борите. А во исто време ДУИ го има шеф од организиран криминал Ислама Бази, што треба да видиме сега, да имаше човекот, да речам, 3 чисти, веднаш ќе отвореше истрага, ќе дадеше на независни истражители, обвинител, и ќе провереше дали братот на Артан Груби на вистина, заради Артан Груби купил по 700 евра квадрат во центарот на Скопје, или сега има една во најаве на сериозна афера што работат наши колеги. Вака останува, како да ви кажам, на ниво рекла казала, јас сум албанец, затоа ме тепат. И тука завршени се сите приказни, борба против корупција и криминал, се ќе биде блокирано. И покрај тоа што американците најавија, нели, зборевме, Агелер прво рече дека катастрофална ситуација со корупцијата, Ескобар вчера имаше, нели, најава прилично сериозна порака дека На вистина ви е потребна. на вистина треба да се борите против корупцијата, меѓутоа овде кај нас се сведува на дневна политика и одбрана на етничка основа. Значи пак исто ќе го кажам дека Артан Груби не е сликата за сите албанци. Добро, ма пример, Значи, добар јас пример. кога говорам за ова, говорам за една проекција за воеднината, како ние би можеле да функционираме. Затоа што поделбата по етничка линија не е добра за Македонија. Ние треба да размислуваме сите граѓански. И јас имав една колумна пред 3 години, кога беа изборите, кога од страна на ДУИ беше промовирано албанец премиер. Јас тогаш напишав дека нам не треба конечно премиер македонец. При тоа, тој премиер македонец и не мора да е македонец етнички, нека биде албанец, ама да биде македонец. Значи премиер што ќе се грижи за државата, за доброто, за создавање на нови богатства во државата, за народот, да не коленичи пред секој странен што ќе дојде или пред секој сосед што ќе побара нешто од Македонија. Значи такво општество, за такво општество сакам да разговараме, за такво општество јас сонувам. А не за ова што сега го збориме, за барањето, за криминалот, за одењето по етничка линија и Да, но тоа е фактичка состојба во државата, Тасев. Значи тоа е така, еве сите ќе се согласиме со тебе дека ние би сакале да разговараме Ама јас нема на да шведски начин. Ама нема да согласам со вас само со тоа дека сега ние ќе констатираме дека тоа е фактичка состојба и ќе го приспиеме животот. Затоа ајде да се бориме за такво општество, сите прогресивни сили. А Значи- дали претходно сметате дека внатре во интрамакедонското општество постои преголема поделеност на политичка основа се разбира, која што меѓу другото и ги кочи процесите меѓу етничките заедници. Затоа што јас не се сеќавам дека во последните 30 години, не може да зборувам за 90-та година, сум бил премногу млад, ама од 2000-та наваму сигурно не се сеќавам до таа мерка да се поларизирани односите меѓу представниците, особено на двете најголеми политички партии на македонците. Поларизирани до ниво на смртни непријатели. Овде кога не разговараме за политичка борба, разговараме за непријателство, за отров, за... Ама затоа што не се слушаат едни со други. И тука пак ќе видам одговорноста во владеачката партија. Значи таа е таа која што ги има сите механизми и таа е таа која што треба да повика на единство за најважните работи за државата. Ние имаме ваква ситуација сега. Она што спомнавте, проевропска коалиција. Фронт, бирајте како сакате. Значи, тие се проевропа, автоматски значи дека останатите Те антиевропа. не се за Европа. А како се они проевропа? Значи да
го сменат уставот, да ги вметнат во бугарите и немаат намера после тоа ништо да направат, никаква реформа. Па тоа ли е проевропа? Тоа не е проевропа, тоа е предавство. Проевропа е ајде да седнеме да ги направиме сите реформи. Ајде да видиме што треба во правосудството, што треба во здравството, што треба во образованието, какви услови треба за бизнисот, кои закони треба царински да се сменат, да ја реформираме администрацијата, тоа е проевропа. Не е проевропа, смени го уставот, смени го името. И после дреми, терај си ги тендерите, и јас сум за Европа. Па како они се за Европа? Да, тоа е номинално задоволување на терминологијата, веројатно, позади која што се крие едно големо ништо. Меѓутоа, вие кога ги слушате изјавите на сите владини представници, излегува дека реформите се и тоа како отиде ни напред, нашата блокада на европскиот пат е пред се заради овој малумен, морам да спомнам. Па ако се реформите толку многу отидени, еве во правосудството, Горан пред малку спомена еден случај. Зошто обвинителот не најде независни истражители што ќе го истражат случајот? Таков случај, тој на Артан Груби му одговара да се истражи случајот ако е чист, да се потврди дека е чист. Да. Така, за такви ли реформи збориме? Добро, го имаме господинот Павле Тријанов, кој од позиција на човек само што излегол од власта отворено рече дека секој обид да се разговара на темата корупција во ДУИ е оневозможен од фактот дека ќе падне владата. Секој обид да се разговара за тендери поврзани со ДУИ е оневозможен од фактот дека ако се справи таква нешто ќе падне владата. Тврдо кажа тоа на телевизија, нова телевизија. Зашто разговараме ние тук? Сигурно е така. Сигурно е така. Ние гледаме дека СДСМ секој ден гледа да купи ден. И ова со реконструкцијата беше приказна да се купи некаков ден. И ја не верувам дека СДСМ толку многу беше решен во таа желба да направи реконструкција, колку што ова беше под притисок на ДУИ. Вие сте и новинар бевте порано, директор на Нова Македонија на време, така ги следите одблиску, сте имале да речеме инсайдерски информации за функционирањето на влада, на различни влади. Кога зборуваме за оваа влада, рековте уставни измени, а другите работи стојат закочени, реформите ги нема. Јас сум убеден дека владата се занимава со прашања кои што е тешко да ги изведе, но кои што имаат некакво влијание во јавноста, се збори многу за нив, заради тоа што не може да ги истуркаат основните реформи за кои што некогаш се потребни само 61 пратеник. Например, има една нова анкета Денеска институт за демократија и Конрад Аденауер направена, 65 нас од македонските граѓани, значи од сите национално-етнички групи, заедници е против промена на уставот. Кај македонците 80 нас од македонците се против промена на уставот, цел не влезна бугарите во уставот. И владата тоа го знае. И таа упорно инсистира да го смени уставот и направи хаос со владината реконструкција. Јас сум убеден дека тоа свесно го прави само за да ја дефокусира јавноста од реалните проблеми кои што таа не може да ги спроведе. Ќе се вратам повторно на првата тема, леп. Ние денеска немате леп во продавниците во Македонија. Мислам дека е свесно сценарио дека владата знае дека е неспособна и само бара некои прашања кои што сака да ги наметне во јавноста, се збори за нив, а да не се збори за неспособност. Не знам дали сум во право. Во право си. Тоа се случува не само сега, тоа се случува постојано во последниве 4-5 години, истото се случува. Значи секогаш кога владата можеше да направи во овие 5 години реформи. Ние имаме една ситуација кога 2017 година дојде Зоран Заев на власт како премиер, имаше отворена и чиста ситуација. Значи за 2-3 години можеше да се направат сите реформи, да се среди државата и да тргнеме напред. Таа шанса е испуштена. Сега се обидуваат можеби нешто да спасат. Немаат желба, немаат знаење, немаат време за тоа, затоа што мора да го трошат времето за приватни работи. За приватни тендери, да не речеме сега. За 16, како беше 26.000 евра за Facebook? Но таа се повторно ќе речам. И тоа го разбирам и се согласувам. Но зошто
владата не се фокусира, еве да речеме, на една реформа, да рече, другари, ние немаме капацитет за широка, нели, некаква реформа во повеќе сектори, дајте да фатиме 3 сектори да ги завршиме таму, не знам, телекомуникации, не знам, појма немам, не знам таму дали се потребни некои закони. Ние овде имаме сега пред 3 дена еден срам и богами закана според мене за вето од Австрија, се турка закон за игри на среќа, со европско знаменце, австријскиот амбасадор реагира како никогаш претходно, ја не сеќам за Охридскиот договор дека такви реакции имало, како сега што се случува. Зарем толку е неспособна владата да не може да истурка 2-3 работи за рече, еве ние го завршивме ова. Ваква неспособност имате видено до сега во последниве колку, еве да речеме 25-6 години од македонските влади? Јас мислев дека владата на Зоран Заев во последните 2 години не може да биде надмината од друга влада по неспособност, ама гледам дека сум се лажал. Значи да не се надеваме ништо. Ковачевски најави дека во експозето на собранието најави дека во последниве сега година дена ќе ги направи сите реформи. Теоретски изводливо ли тоа? Нема време за тоа. Кога? Еве и редовните избори да се. Значи нема време. Рачунајте дека треба да има пражинска влада. А ако се оствари оној договорот уште 3 или 6 месеци, албанец премиер кога? Го испуштија возот. Единствено што во овој момент може да направат е да се договорат за избори. И во Македонија веќе не е терминот предвремени избори, туку треба да се користи поточен термин навремени избори или уште поточно за доцнети избори. Значи следниве избори што мора да бидат во септември, најкасно октомври, нема да ги викаме предвремени, туку за доцнети избори. Затоа што со секој месец Македонија губи, влага длабоко во калта и еве тоа нека биде еден тип на компромис меѓу власта и опозицијата, како еден мој предлог. Договорете избори во октомври. Зошто? Затоа што власта ќе има уште 2-3 месеца сега од ова зимската сезона да си ги затворат тендерчињата. Опозицијата нека се стрпи овие 2-3 месеца, нека не бара предвремени избори, во јуни-јули нека се направи пржинска влада и во октомври нека има избори или крај на септември. Зошто е тоа битно? Битно е затоа што на тој начин ќе искористи Македонија неколку месеци. Да, Македонија не смее да си дозволи со оваа влада да влезе во 2024 и да упропастиме уште една година. Сам рековте пред малку дека кризата енергетска, како рекли американците, дека следната година ќе биде многу полоша од оваа година. Сега замислете, кога ова прилично добра година според климата, како ја поминавте, може да замислите како ќе биде следната година. Затоа ни требаат избори. Но вие рационализирате, тоа е легитимно. Владата ви вели, не знам што да се случи, нема да има избори. Прават неверојатни лупинзи за да донесат уште некој во владината коалиција, што нема никаква логика, алијанса да влезе во владина коалиција на 10 месеци пред избори, меѓутоа тоа го прават. Премиерот вели, не знам, да падне метеор, ние не одиме на избори. Малку околу терминиве само да вие велите октомври некаков разумен компромис, вели сега 10 месеци. Јас имам други информации што ќе споделам овде со вас сега, дека планот на СДСМ е да има избори редовни во октомври, ноември 2024 година. Тоа е подуслов ако претседателските избори се во Да, малку вака делува чудно, меѓутоа ние гледаме лупинзи неколку пати на СДСМ, еднашка рекоа дека ќе бидат следните парламентарни и претседателски избори заедно, потоа рекоа дека ќе бидат посебно, па пак заедно, па сега посебно. И тука играта што е, да кажеме пред нашите гледачи, доколку има претседателски избори треба да бидат некаде во април идната година, тогаш минимум треба 6 месеци да има до наредните избори. Така СДСМ ќе купи 6 месеци и така ќе дојде некако до октомври, ноември другата година. И затоа мислам дека вака е преоптимистички да се надеваме дека има разумен компромис. Нема да купи СДСМ, ќе изгуби Македонија и народот. Тоа е без дилема. Значи, неспособноста на владата, безидејноста, немањето желба, капацитет за реформи. Еве што се случува. Нема леп, утре ќе нема млеко, ќе нема струја, може. Народот
го губи еланот за работа. Значи на народот му е потребен нов замаец. Значи јас не говорам дека власта ќе дозволи избори. Јас зборам како идеално што треба да се направи. Тоа е некој вид на компромис. Со септември или октомври избори, да може да се направи буџетот. Да може спремно новата влада да влезе во 2024 година, спремно е да ги заврши сите реформи за година-две, да бидеме спремни за Европската унија. Значи, при тоа тука мислам, баш денеска пишува за една многу крупна реформа, која што ја заборавивме. Тоа е дигитализацијата. Пред 10-12 години Македонија почна со посериозни чекори со дигитализацијата. И прилично многу се направи за еден одреден период. Предничевме пред соседите. Во последниве неколку години некако чмаеме. Малце напред, малце место, малце врати се назад, чмаеме. А дигитализацијата е потреба, целиот свет се дигитализира. Тоа е неминовност, не е само потреба, тоа е неминовност. Видете го проблемот со Фондот за здравство, со хакерскиот напад. Па тоа е случај. Токму заради тоа што државата нема еден дата центар на податоци, централизиран за сите институции. Тоа е срцето на државата. Мислам дека има направене пред 6 години, но не се користи од страна на институциите, што е посебен проблем. Јас не зборам како зграда. Зборам како софтвери да функционираат. Како систем зборите. Како систем нормално. И тој систем мора да биде обезбеден со една бекап варијанта. За да не ни се случуваат вакви упади. Понатамо, потребно е да се отиде на дигитализацијата до крај. Тоа ќе значи и реформа на администрацијата, она што е горливото прашање и што сите партии кога се во опозиција го кажуваат како врвен приоритет дека администрацијата ќе се реформира, ќе се намали, Ќе се рационализира. ќе се рационализира, ете, со еден збор. Тоа може да се направи со дигитализацијата. И тоа не значи дека вработените од администрацијата ќе се отпуштаат веднаш, туку по природно заминување во пензија и преку преквалификација на одредени категории во администрацијата ќе се намалува бројот. Но има еден голем услов, кој што треба сите партии што ќе бидат на власт во следните 10 години да го почитуваат, да нема нови вработувања. Ама јас знам дека тоа тешко ќе го направат заради тоа што администрацијата е базенот од кај што ги црпат Гласачите. привилегиите и гласачите. Па добро, тука може да биде така, таму администрацијата има 150-160 илјади луѓе од прилика, кај нас гласач има околу милион, сите се тепат за администрацијата, а ја знам многу луѓе во администрацијата кои што дури кога биле вработени од некоја политичка партија, веќе не чувствуваат никаква одговорност и гласаат по собствено убедување, така да и тука мислам дека е тоа, ми не знам дали треба да име на реклами. Па да, што малце, негде прочитав дека Австралија, која што има колку преку 25 милиони жители, има 300.000 административци. Ние со нецели 2 милиони имаме 150. Дигитализација, тоа е решение, дигитализација. Сам вадиш извод. Од суд ти доја прекршочна постапка дека си, ако си возел на црвено, не одиш на суд, Еве не одиш. сега Србија скоро. Не мораш за лични документи да идеш директно таму да чекаш, да закажуваш, да губиш време и да фаќаш врски. Да наоѓаш некој кој знае како знае. В Србија онлайн си добиваш документите по пошта. Возачка ли требало, лична карта ли требало. Тоа треба да го направиме. Треба да направиме за бизнисите да можат дозволите да ги вадат онлайн. На тој начин нема да имаш потреба да носиш 200 грама кафе или да даваш 1000 денари на некој на шалтер. Дигитализацијата ќе ја спречи корупцијата. Ефикасноста ќе ја зголеми, роковите ќе ги намали на добивањето на документација и ќе ги направи граѓаните задоволни. Затоа што ти не мораш да излезеш од дома. Можеш од дома да си побараш да си извадиш Не извод. мора да влегуваш во хаосот на турканиците. Трошоците на секи се намали. Плюс трошоците. Да. Трошоците за кои што да кажеме само, не знам дали си известен Горан. Во следниве 10 на месеци, прилика 11 колку остануваат, сите трошоци за промена на документите и на табличките на автомобилите и личните карти и пасошите да се сменат на во Северна. Ќе ги плати Ќе се владата. ќе се ги платиме сами. Иако не сме да биде така, Негде влада- пресмета од прилика 200 евра за 4 члена семејство.
Се мени. Во наредни месеци Ама тоа е голема глупост. глупост, ама ајде да во фактичка состојба. Ајде вака. Регистрациите. Една налепница може да се стави. Со една налепница. Зошто би требало 1250 денари за целата... Па сега ако проверите Таблички. наназад кој произведува таблички, кој стои позади тоа, ја немам таква можност да проверам, може и да откриеме причината зошто е така. Личните карти се користат само во Македонија, а во Македонија не важат, никога би му Па пречело добро, важат, тоа. може да се поминува, но тука друго е прашањето. Во Македонија има околу 530.000 регистрирани возила и сега ќе се обидам тука, пошто математиката не ми е јака страна, 520.000 возила по, како рече, 250 денари, по би требало, 20 евра, еве ќе ставиме, тоа се 10 милиони и 400.000 евра ќе треба да се потрошат само за нови таблички на сите возила во Македонија. 10 милиони евра, од кои што половината ќе ги земе тој што ќе го добие тендерот. А тој сигурно е некој близок до Драган и до мене. Да, до нас И е некаква руска врска. Не е до владата, не е до СДСМ, не е до ДУИ. Само еден тизер. 1500 се собраќајна ми пишуваат веќе од... Значи се зголемува цента за уште милион. Еден тизер. И уште една работа. И 500.000 стари таблички фрлени во некој отпад, што ја загадува Дефинитивно, животната да. средина. Тоа е посебен проблем. Па ние, ако сме реални, ние можеме да ги најдеме еден куп проблеми во проблемите. Затоа што ние не ги решаваме проблемите, туку произведуваме со еден проблем уште 5 други. Ова што го спомнувате, некој ќе рече, ајде сега се замараме со табличките, да, милион фрлени таблички или колку се, па да, пола милион, по два, милион фрлени таблички се проблем ако ги стави некој на едно место, тоа е сериозен извор на И загадување. уште една работа, затоа што ние секогаш правиме се во последен момент, сите ќе отидеме кога ќе мораме да го направиме. Тоа на 10 Значи, јануари, дена февруари, пред да, истекот следната на година. рокот, и ја гарантирам дека ја антиципирам уште од сега, не сум многу паметен, ќе падне системот. дека не само што ќе падне системот, дека ние цела 2025 година нема да можеме да ги смениме табличките и ќе се занимаваме со глупости и ќе ја загадуваме околината. Не знам, Драган. Овде кога сепак ќе да рекламите има притисок. Ќе побараме Да овде не кака јавиме само пауза за дека реклами. ќе зборуваме подоцна за една друга тема што сакам да ја наметнам со гостинот, околу македонска коалиција која што беше ја објавуваше колегата Бранко Геровски и нели целта да се елиминира ДУИ од политичката власт во Македонија. Да, разговараме значи со колумнистот Никола Тасев, не аналитичар, колумнистот Никола Тасев, се враќаме по рекламите. Да, продолжуваме со вториот дел од Заспи ако можеш, вечерва со колумнистот Никола Тасев, едно пријатно разговорче би рекол, Горан најави нешто пред рекламите, повели. Па добро, сакам таа тема да мислам дека Тасев прилично добро ја познава политичката состојба во Македонија последниве 20 на 25 години и сакам да го прашам околу таа идеја која што ја објави Бранко Геровски во Плюс Инфо за некаква македонска коалиција ВМРО, ДПМН и СДСМ со цел да се елиминира ДУИ кои што сега се етикетираат како главни кривци во корупцијата и примерот со Артан Груби и други работи, неказнивоста на ДУИ 20 години, постојано се тие во власта, ја диригираат власта од државата, некои велат дека тие водат и владата, и ако гледаме дека сериозни реакции има од ДУИ, не сакаат да признаат дека тие водат владата. Тука се многу алергични, што е многу симптоматично. Вие зборувате претходно за граѓански концепт, ова што го пишуваше Геровски, што доаѓа нели како план на Зоран Заев, е нешто сосема друго. Етнички блокови, со тоа што тамо би имало албански политички партии, но не би била ДУИ, била елиминирана. Сега не знам како со алијанса тоа би се извело кој што сега во владата, меѓутоа доминантно би рекол македонски состав на некаква една влада. Колку е тоа изводливо, иако како што гледаме тоа не се спроведува, колку е тоа изводливо и колку е тоа корисно за Македонија позитивно на среден рок? Ја не гледам причина за такво нешто. Затоа што Македонија од тоа само ќе губи. Прво, не е добро за демократијата. Двете најголеми македонски партии да се заедно во коалиција. Не е добро за Македонија заради тоа што странците, кога ќе ги видат двете најголеми партии во Македонија, кои што имаат преку 90 пратеници, на една страна ќе
ги стават под притисок да се решат сите отстапки кои што биле планирани во следниот период и кои што сега ги бараат во Македонија. Трето, не е лошо заради тоа што ќе се мобилизира албанското гласачко тело, ќе почувствуваат опасност од една страна дека се прави влада кај што има коалиција што има две третини пратеници македонци, ќе се направи од другата страна една мобилизација. Значи затоа не е лошо затоа е лошо за Македонија. И пак ќе кажам, не ја гледам причината за тоа. Зашто да се направи такво нешто? За да се покаже единство? Па ако СДСМ имаше намера да покажува единство како владеачка партија, тоа ќе можеше да го покаже до сега. А сега, после 5,5, скоро 6 години лошо владење, на 10 месеци или 8 или 12 месеци пред изборите, ВМРО ДПМН да влезе во таква коалиција, што ќе направи? Само ќе го преземе на себе товарот од лошото владење. Всушност, прашањето поконкретно ви е дали сега во моментот коалиција или после изборите? Не, јас зборувам за сега. Затоа што ако е прашањето сега, ви објаснив од кои причини не е добро за Македонија и јас мислам дека не е добро и за ВМРО ДПМН во моментот да прифати такво нешто, заради тоа што до сега кога СДСМ викаше единство, како правеше? Ќе си одлучи нешто, ќе го направи, ќе го прифати и потоа ќе ги викне од ВМРО ДПМН и ќе им каже ај сега вие согласете се со ова, тоа е единство. Тоа не е единство. А по избори зашто би било уште, па дури тогаш би било па безсмислено? Па прашањето ми беше тоа, затоа што после избори ние не знаеме дали една од двете големи партии ќе постои после изборите. Па именно тенденциите се прилично лоши за СДСМ. Не знаеме колку пратеници ќе биде, можеби ќе има 10-15 пратеници, па нема воопшто да биде ни втора партија во македонскиот блок. Според анкетите сепак СДСМ има 12%, тоа се некаде 150-160 илјади гласови. Сепак тоа би донесло до 27%. Мандатот за коалиции, потреби од коалиции го дава народот на избори. И народот ги дава бројките. И затоа реков, ние не знаеме како ќе изгледаат партиите после изборите, особено СДСМ. Не знаеме како ќе изгледаат после изборите. Дефинитивно ќе се соочи со огромен пат. Но вчера Насер Селмани каже на многу интересна работа, јас слушам и претходно, тој вака ги познава подобро работите во Албански политички блок, тој за него реална е можноста да ДУИ, Алијанса и СДСМ одат во предизборна коалиција, вели, за да така единствен начин да се спасат, нели, за да останат на власт. Но и тоа не е гаранција дека ќе може да дојдат до 61 пратеник, заради тоа што бројките според анкетата на Market Vision последна, ми се чини дека тие заедно не можат да имат повеќе од 52-3 пратеника. И тоа не е решение. Мисли дека такво можно од една страна таква коалиција, од друга страна пак да одат заедно, не знам, огнената група на ДУИ, Алтернатива и Беса, со тоа што ВМРО ДПМН дефинитивно мисли дека нема да оди во предизборна коалиција со било кого, особено не со албанска партија, мисли. Се е можно. Значи, ние имавме ситуација пред 3 години на изборите, СДСМ одеше на коалиција со Беса. Така што се е можно, но такви се тенденциите во последниот период, што мислам дека ништо не може да го спаси СДСМ од пораз на следните избори. Нема време едноставно кога да ја поправат ситуацијата. Они размислуваа и мислеа дека еве ги почнаа преговорите условно кажано според нивниот речник со Европската унија, па нешто ќе се смени во државата. Ние гледаме дека во државата ништо не се менува. Не само тониме надоле. Ако сме јавни, не се ни почнаа преговорите воопшто. Се менува на лошо. Да, па некаков скрининг се прави, меѓутоа скрининг со услови. Условно со нивниот речник дека ги почнавме преговорите. На СДСМ, иако можеби нивните размислувања се дека ајде да почекаме нешто ќе се случи до крајот на годината, па нешто добро ќе се случи на почетокот на другата година, на СДСМ главната грешка беше што после локалните избори веднаш не распишаа вонредни избори и тогаш ќе успеа нешто да спасат и ќе има некаков почист мандат. Сега, секој ден, како изборите каснат,
Тие со секој месец мислам дека губат 1 до 2 пратеника на листата. И тоа ми е нелогично. Во СДСМ има умни луѓе. Зошто не го антиципира ова и не направија притисок врз раководството да речат луѓе запрете, ако продолжиме вака, јасно е анкетите се недосмислени, ќе отидеме во историјата, ќе станеме пасок, ќе се распаднеме комплетно. Зошто СДСМ навреме не го направи тоа и се согласувам тука да го направише тоа лани ова време. СДСМ можеби со добра коалиција може да дојдат до 61 пратеник да си направат нови 4 години. Зошто не го сторија тоа? Не ги интересира државата што се случува, не ги интересира за партијата што се случува, не ги интересира за граѓаните, или пак се убедени дека ова што го правите добро, не можам да разберам. Само додаток, можно е да не веруваат во анкетите, може би имаат своји собствени анкети, не зборам овие што ги објавуваат јавно, туку Не, Драган, анкети има кои што ќе покажат не знам што. Точни анкети имаат и знаат што се случува. Мене затоа ми е чудењето. Зошто сами против себе одат тебе да речем? Јас имам една своја теза, па можеби Ковачевски како председател не е тој што одлучува во СДСМ. Па добро, ова има и Можеби има некоја група која што одлучува и намерно го држи како председател, како премиер да ги изгуби катастрофално изборите за групата да се врати пак на чело во СДСМ. Значи, Горан, имаме работа со луѓе, со политичари, со функционери, кои најмалку им е важна Македонија. Со ова не може да не може да се согласувам, но ми е тешко да се согласам со ова. И нивните деца живеат тука, и тие фамилиите им живеат тука. Не може ти да избегаат од Македонија. Не сакам да верувам во тоа едноставно. Ама гледај ги само постапките нивни. Не мораш да веруваш. Гледај ги постапките нивни. Значи, имаме необјасними постапки. Значи, имаме како држава многу пенали, што можевме да ги шутираме. Значи, не зборам само за оваа постава, туку зборам и за предходните постави. Предходните постави. Ние испуштивме во овие 30 години да ја поставиме државата на цврста основа. Ние денеска овде немаше да разговараме за заедницата за албански општини, немаше да разговараме за груби, немаше да разговараме за дека нема леп. Ќе разговаравме за фондови, за нормална производство, држава, за компании, за фондови, за инвестиции, за вистинска зелена агенда, а не за замислената на некој. Така? Тоа го зборам. Значи проблемот е испуштено е сега. Затоа зборам дека за доцнете се изборите. Треба да има избори, мораме да се рестартираме, да се измешаат картите, да дојдат нови луѓе со нова енергија, да дадат замаец на народот да добие нова енергија, бизнисот да добие нова енергија, да почне да функционира државата. Немаме ли избори оваа година, ни отиде и 2024, па дури 2025 ќе се обидуваат нешто, некоја нова влада, некои нови луѓе, нешто да спасуваат. Секој месец изгубен за Македонија е предрагоцен. Затоа зборам дека изборите се неопходни. Не заради ВМРО ДПМН, не заради СДС, туку заради Македонија, заради народот, бизнисот, стопанството, развојот и заради Европската Унија. Па запнаа уставот да се менува. Па гледаат дека до 80 пратеници не може да стигнат во оваа поставеност на собранието. Мислам дека веќе се откажуваат полека, јасно им е дека нема шанс се случи тоа. Но страшно е тоа што Ма не се откажуваат. Тие у старт знаеа дека го немаат тоа. Добро, може би се надеваа на странски притисок, се надеваа дека ќе купат некого, ќе притиснат некого. Но на крајот само да забележам, ако вие како независен, да речем, мислител, комуниколог, не аналитичар, новинар проанешен и човек кој што си води бизнис, кој што не е поврзан со политички партии, вака размислувате, тоа што останува за другите луѓе кои што имаат прилично сериозни емоции и линкови со политички структури. Ова е прилично погубно што го зборувате и, за жал, прилично реално. Види, ја ова го зборувам секаде. И го зборувам и пред политичари од едната и од другата страна, и пред пријатели. Проблемот е што многу интелектуалци во Македонија го гледаат истото што и јас го гледам, ама не го зборуваат. Затоа што зависат од некоја политичка партија, зависат од некоја институција.
тоа е сега да се Некој вратам лоби, да што се, да. да се вратам на муаветот како ќе изградиме тоа што реков ти идеално општество, идеална држава. Кога сите ќе го зборуваат тоа што го гледаат. Затоа што од 1, 2, 5 души, 100 ќе се направат 1000, ќе се направат 5000, ќе се направат 100.000 луѓе. Значи затоа ни треба тие прогресивни сили. И од албанците, и од србите, и од турците, и од македонците, и од ромите. Сите прогресивни сили ни требаат за да ја спасиме државата. Вака, иако царот е гол, сите се правиме на улави, чекаме детето да ни го каже тоа. Никола, тоа се благодариме за гостувањето во емисијата. Благодарам на поканата. Почитувани гледачи, тоа беше се за вечерва, утре во 15 часот телевизионото издание на оваа емисија. А утре вечер повторно ќе ви се јавиме јас и Горан Мамировски во 22 часот и 30 минути. Имајте пријатна ноќ.